Дневник на К1 телевизија донесуваме најнови информации од регионот Македонија и светот. Она што е обележие на денешниот ден за Велешани е информацијата дека локалната самоуправа планира да гради 2 нови кружни тека. Од Кавадарци претеничката Весна Пемова со порака. Претениците на ВМРО ДПМН во Собранието на Република Македонија ќе работат во интерес на граѓаните. Во мега интервјуто за Република, председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски вели: "Никогаш не сум ги дедел луѓето на македонци и албанци, секогаш исто се борам за сите. Од светот, вонредна состојба во Турција и понатаму на сила. По настаните на денот започнуваме веднаш. Останете со нас." Општина Велес ќе гради 2 нови кружни тека. Претеничката Весна Пемова најавува интензивна работа во полза на граѓаните. По најавата за екстремно ниски температури, општина Велес за бездомниците обезбеди топла соба. Претеничката од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН Весна Пемова, денеска на пресконференција истакна дека на парламентарните избори доверба од граѓаните ја доби ВМРО ДПМН, благодарение на проектите кои што изминатиот период беа реализирани од страна на владата предводена од ВМРО ДПМН. На прагот сме од новата 2017 година, а минатата ја завршивме како година на политичка криза, чии што последици се уште ги чувствуваме, особено во областа на економијата. Ова денеска го истакна на пресконференција претеничката од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН Весна Пемова, која рече дека на парламентарните избори довербата од граѓаните ја доби ВМРО ДПМН благодарение на проектите кои што изминатиот период беа реализирани од страна на оваа влада. ВМРО ДПМН е партијата која што ќе ја води Република Македонија во следниот 4-годишен мандат. Пред нас предстои доста работа за реализирање на програмата на ВМРО ДПМН, која што е доста обемна и која што содржи доста инфраструктурни проекти во областа на образованието, здравството, во патната инфраструктура. Граѓаните на Република Македонија се сведоци дека на територијата на целата држава се градат голем број експресни патишта, автопатишта, регионални и локални патишта. Голем број од проектите во патната инфраструктура ќе се реализираат и во Кавадарци, како што се реконструирање на патот Кавадарци-Росоман, изградба на нов пат од село Сопот кон село Рибарци, како и реконструкција на патот Неготино-Кавадарци. А еден од најголемите проекти предвидени за реализација во теквешијата е проектот Агропазар Македонија, потенцираше Пемова. Проект кој што ќе функционира на просторот помеѓу Неготино и Демиркапија. Проект во кој што ќе бидат сконцентрирани многу складишни објекти, многу трговци, многу пакерни единици и останати чинители на тој синџир на прибирање на земјоделските производи, нивно складирање и нивно дистрибуирање кон крајните потрошувачи во Република Македонија, па и надвор од нашата држава. 2017 година ја почнавме во очекување за формирање на нова влада. На потег е председателот на Република Македонија, кој што треба да го довери мандатот на мандатарот кој треба да ја состави новата влада. Обезбедена е топла соба за евидентираните тројца бездомници на територијата на општина Велес, поради најавите за студен бран кој ќе го зафати нашиот регион. Градоначалникот Славчо Чадиев на денешната пресконференција најави дека општина Велес ги превзема потребните мерки и активности за заштита на наранливата категорија. На територијата на општина Велес евидентирани се тројца бездомници. Од нив двајца се веќе сместени во Чичино село. Иако третото лице одбива секаква соработка во пресрет на најавениот студен бран, општина Велес обезбеди топла соба. Имаме обезбедена просторија која одговара на со купатило, со кревети спремни, со душици, со постелнина, со печка спремна.
доколку се јави потреба да реагираме у секој момент да го згрижиме кој да биде. Градоначалникот Чадиев најави и формирање на патролни тимови, кои што ќе бидат на терен и ќе интервенираат доколку забележат лице на кое што му е потребна помош. Организираме и патролна служба во текот на овие 2-3 дена што ги најавува со екстремни ниски температури да минат низ градот на 2-3 сата. Чадиев со апел до велешани доколку имаат сознание за лице кое нема свој дом, а не е евидентирано во Центарот за социјални работи, да ја информираат општината или пак центарот, напоменувајќи дека тој има сознание дека во Чичино село има место за згрижување на бездомни лица. Општина Велес продолжува со изнаоѓање на решение за подобро функционирање на сообраќајот во Велес. Со таа цел денеска на пресконференција градоначалникот Славчо Чадиев го презентираше проектот за изградба на 2 нови кружни текови. Проектот ќе биде реализиран до крајот на 2017-та. Дијана Иванова ги има деталите. По идејниот проект, општина Велес од денеска го започнува процесот за проектирање и изработка на идејно решение за 2 крстосници. Градоначалникот Славчо Чадиев на пресконференција соопшти дека издаден е налог за проектирање на 2 нови кружни текови. За Благој Ѓорев спојот со Панини предвидуваме турбокружен тек, кој што турбокружен тек треба да го олесни максимално, да го растерети движењето и односно застојот што го имаме на таа локација токму таму. Вториот сегмент од вториот кружен тек е кружниот тек кај што сега ни се наоѓаат семафорите. Кај што се наоѓаат семафорите, тоа значи дека Алексодринивски Бауман, Наумнумовски Борче и патот оди према Вардарска. Тука ќе направиме кружен тек во неправилна форма кој што ќе ги задржи сите карактеристики на несметано одвивање на сообраќајот. Зголемување на сообраќајната безбедност, ова се очекувањата на локалната самуправа од изградбата на новите кружни текови. Чадиев вели дека во оваа сообраќајна студија се предвидува и мал паркинг простор. Во меѓувреме размислуваме за уште еден сегмент на додатен паркинг кој би се изработил на овој потфат тука за 20 на возила, со тоа што на предниот сегмент пред Панини, популарно наречено, ќе нема повеќе паркирање на возила. Тоа значи дека кружниот тек ќе опфаќа дел од, ќе видите после на анимацијата, дел од тротоарот, меѓутоа истовремено и ќе го зголемува тротоарот одма согласно завршетокот на турбокружниот тек. Според планираната динамика, Чадиев очекува градешните работи барем на еден од планираните кружни текови да започне во месец мај, а до крајот на 2017 година да бидат изградени двата. На овој начин, Велес ќе има непречен и побезбеден сообраќај. Кривична пријава за 23-годишниот МЗ од село Теово, општина Чашка, од страна на СВР Велес, поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекузори. Ања Василева ги има деталите. 23-годишниот МЗ од село Теово, општина Чашка, се здоби со кривична пријава од страна на СВР Велес поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурзори. На 13.10.2016 година полициски службеници извршиле претрез во домот и помошни простории лоцирани во село Теово, при што биле пронајдени 3 целофански пакувања со сува материја од растението канабис со вкупна тежина од 5,2 грама. Во непосредна близина на куќата каде што живее пријавениот, во напуштена куќа која семејството на пријавениот ја користи за сушење тутун, на таванскиот простор пронајдени се 140,2 грама делумно здробени лисија и врвни делови, како и едно стебло со гранки со лисија и врвни делови без корен кои потекнуваат од растението канабис. Откупени се вкупно 14.588 тони тутун до денеска од годишната реколта по просечна цена од 192,8 денари по килограм, што значи дека од 15 ноември па до денес превземени се 75% од очекуваните количини. Катерина Нацева ги има деталите.
14.588 тони тутун досега се откупени од страна на откупувачите од годинашната реколта, соопшти Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Поволните временски услови годинава влијае позитивно на жолтото злато. 9 компании за месец и половина, односно од почетокот на откуп од 15 ноември, откупиле 75% од очекуваните количини. 93% од исплатата е реализирана, на тутунарите им се префрлени 2,612 милиарди динари. Просечната откупна цена изнесува 190,80 динари по килограм, не вбројувајќи ги 60 динари за килограм субвенции кои ги добиваат тутунопроизведувачите, што значи дека во моментов производителите просечно добиваат по 252 динари за килограм, информира Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Инаку, според првичните проценки, во реколтата 2016 се очекува да бидат откупени околу 20.000 тони тутун. Право на откуп на тутун има секое предпријатие кое претходно обезбедило средства за таа намена. Имајќи го предвид високиот квалитет на годинишниот труд, интересот за откуп на жолтото злато е многу голем, информираат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Демонстративен опитен овоштарник подигнаа советниците од Агенцијата за поттикнување на развој на земјоделството во дворното место на регионалниот центар во Битола. Целта е едукација на земјоделците како да се подигне овоштарник кој што ќе ги задоволи европските стандарди. Практично покажување и објаснување на земјоделците како да се подигне овоштарник кој ќе ги задоволува европските стандарди и правила за спроведување на добра земјоделска и хигиенска пракса е целта на демонстративно опитниот овоштарник кој од трња и камења го подигнаа советниците од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во дворното место на регионалниот центар во Битола. На ова место денеска што се наоѓаме на 2000 метри квадратни, односно 0,2 хектари, што претходно беше необработлива површина, донесовме органско ѓубре и дополнителен површински слој хумусна почва и ќе го направиме демонстративен опит во изглед на овоштарник. Автоматизиран систем за наводнување капка по капка ќе биде поставен на лице место и 250 овошки кои што се донесени од секој крај на Република Македонија. Истите ќе бидат монитирани, ќе бидат одгледувани од страна на советниците и во одреден временски период ќе бидат повикувани земјоделците кои што ќе може да видат како се поставува овошен насад во шпалир и било на кој друг начин, со што ќе можат земјоделците да научат како е тоа модерно земјоделство. Во првата фаза од поставувањето на демонстративниот опит се изврши припрема на теренот за садење. По првото трасирање со тотален хербицид со цел уништување на плевелот, по 30 дена се направи длабокоорање на површината. Непосредно пред самото садење на садниците се пристапи кон танjiraње на површината со цел израмнување и ситнење на почвата. Во втората фаза се направи план за распоредот на различни видови овошки и се направи бележење и ископување на површината, а во третата фаза беше самото садење. Ќе бидат спроведени сите потребни агротехнички мерки и за тоа го нарековме како опит кој што ќе послужи како трансфер на знаење, значи размена на знаење, продолжување на знаење, нешто ново кој што самиот земјоделски производител треба да го применува во одгледувањето во неговото индивидуално производство. Охридска цреша, јапонско јаболко, калинка, лешник, јаболко, слива, круша, праска, кајсија, орев се само дел од засадените овошни сорти карактеристични за одредени делови од територијата на Македонија. Производителите на овошје во овој регион во секое време ќе имаат можност практично да се едуцираат за примената на потребните мерки од секоја фаза на развојот на растението. Во Република Македонија стручните лица на агенцијата имаат поставено 30 демонстративно опитни овоштарници и лозови насади со домашни и увозни садници, а целта е лозаро-овоштарството кое се субвенционира од државата да се развива со стручен надзор и по европски стандарди. Денеска беа одбележани 74 години од смртта на народниот херој Страшо Пинџур. Во неговата спомен куќа во родното село Ваташа бројни делегации положија свежо цвеќе пред бистата на овој народен херој, кој завзема видно место меѓу плејадата борци за слобода и револуционери од теквешкиот крај.
Со положување на свежо цвеќе пред спомен бистата денеска беа одбележани 74 години од загинувањето на народно-ослободителниот херој Страшо Пинџур. Во неговата спомен куќа во родното село Ваташа свежо цвеќе положија градоначалникот и директорот на музеј и галеријата, председателката и советниците од градскиот совет, представници од политички партии, Сдруженијето на борци од Кавадарци и представници од училиштето кое го носи неговото име. Директорот Петре Камчевски пред присутните говореше за ликот и делото на Страшо Пинџур. Значајно да се каже дека после разбивањето на Велешкиот партизански одред Димитар Влахов, Страшо Пинџур заедно со Мирче Ацев се испратени во Велес за да ја средат работата со партиската организација во Велес. Во куќата на Јован Митрев откриено нивното присуство, тие се уапсени и испратени во Скопскиот областен затвор. Во затворот се страшно тепани од страна на неколкумина бугарски агенти со дрвени палки и со парчиња од автомобилска гума. По главата, по нозете, по телото, по табаните. После 3-дневно интензивно тепање Страшо им подлегнал на повредите. Локалната самоуправа на неколку наврати во изминатите години ја реновираше и обновуваше спомен куќата во која Страшо живееше заедно со неговата баба Наца, зашто градоначалникот Панов потенцира дека е особено горд, што токму од овој град потекнуваат многобројни борци кои својот живот го дале за слобода на Македонија. Помогнавме тогаш кога ни прокисна таванот на оваа куќа, не сакајќи да чекаме по пат на донации, по пат на одредени финансиски средства од нашиот буџет, успеавме да го санираме покривот. Саниравме и хидроизолација, односно поставивме хидроизолација на едниот од зидовите каде што ни се појави влага, како и ова хортикултурно, односно овој бекатон кој што го гледате тука, кој што исто така е донација од локалната самоуправа. Страшо Пинџур зазема видно место меѓу плејадата борци за слобода и револуционери од овој крај. Тој загинал на само 28 годишна возраст, давајќи го својот живот за слободна Македонија. Снегот пристигна во Македонија. Снежната идила утрово во западните и северните делови на Македонија. Највисока снежна покривка од 15 см изутринава во 8 часот е измерена во Маврово. 10 см снег има во Лазарополе, 7 во Дебар, 4 во Тетово, 3 во Пожаране, а 1 см во Берово, Крушево и Виница. Според управата за хидрометеоролошки работи, најстудено изутринава во 8 часот е во Крива Паланка, Маврово и Ѓуриште, каде се измерени -4 степени. 3 степени под нулата е во Пожаране и Лазарополе, -2 во Куманово, Скопје, Петровец, Виница, Берово и Дебар. Следат останатите вести од Македонија. Од 1 јануари годинава стапи на сила новиот закон за скијалишта, според кој скијачкиот центар ќе мора да ја контролира состојбата на скијалиштата. Оваа законска регулатива ќе важи и во текот на летниот период. Тие ќе мора да ја контролираат состојбата во текот на целата година. Меѓу другото, ски центарот ќе мора да постави соодветна сигнализација која што нема да може лесно да се отстрани. Ски патеките ќе мора да бидат класифицирани, а оние кои ќе скијаат по дивите патеки, тоа ќе го прават на сопствена одговорност. Ски центарот треба да има соодветни уреди и опрема, мора да обезбеди спасувачки служби, да дава медицинска помош, да обезбеди систем на врски на скијалиштата, да ја следи временската прогноза, да има план за работа, правила за користење на жичарницата и ски лифтовите и треба да има радарска служба, шеф на патеки и можност за организирање на спортски настани, но и тренери, односно подучувачи за скијање. Согласно законот, освен скијачите кои треба да ги почитуваат правилата и одредбите, исто така и ски центрите ќе мора да ги почитуваат правилата, бидејќи истите ќе бидат контролирани, а доколку се воспостават неправилности, ќе бидат казнети со глоба од 3000 евра. Оние кои ќе сакаат да скијат, ќе мора да ги почитуваат правилата и да бидат внимателни, како не би го довеле својот живот во опасност, но и животот на останатите. Оние пак кои ќе се движат пешки, тоа да го прават по работ на патеките, да ги почитуваат знаците на сигнализација, а во случај на несреќа да укажат помош. За оние кои ги користат сноубордите, покрај овие правила и мерки, треба да ги почитуваат и мерките согласно меѓународните спортски активности.
Земјоделците кои во 2016 година заработиле до 5000 евра целосно се ослободени од плаќање данок на доход. До 31 јануари 2017 година земјоделците треба да поднесат барање за паушално оданочување, доколку приходот не надминува 1,3 милиони денари. Парите од субвенциите не влегуваат во оваа сума. За заработени повеќе од 21.000 евра, даночно олеснување е 80% од остварениот доход. Даночното олеснување е 80% од остварениот приход. Доколку земјоделската дејност е дополнително занимање, исто така се плаќа 80% помал данок. Според управата за јавни приходи, со паушалната наплата на фармерите им се олеснува работата и не мора да водат деловни книги. Основа за пресметување на данокот е разликата помеѓу остварениот вкупен приход и признатите трошоци. Новите 120 пратеници до 30 јануари 2017 година треба да поднесат анкетен лист и изјава за имотната состојба до Државната комисија за спречување на корупцијата. Според Законот за собрание, пратеникот е должен најдозна во рок од 30 дена од верификацијата на мандатот да пополни анкетен лист со детален попис на недвижен имот, подвижни предмети од поголема вредност, хартии од вредност и побарувања и долгови, како и друг имот што е во негова сопственост или сопственост на членовите на неговото семејство. Со наведување на основот на стекнување на пријавениот имот депонира и заверена изјава од нотар за откажување од заштита на банкарска тајна во однос на сите сметки во домашни и странски банки. Пратеникот исто така е должен да пополни анкетен лист во рок од 30 дена по престанокот на мандатот. Доколку пратеникот во рок од 30 дена по престанокот на мандатот биде избран или именуван на иста или на друга функција, е должен да ја извести Државната комисија за спречување на корупција за новиот избор или именување. Податоците од анкетните листови на пратениците според законот представуваат информации од јавен карактер, освен податоците заштитени со закон и се објавуваат согласно со законот. Токму во време на ВМРО ДПМН се донесе законот за употреба на јазиците, а не во време на СДСМ, а за уставните мандати во овој правец заеднички гласавме во 2002 година и со ништо не сме го спречиле нивното спроведување. Изјави во мега интервјуто за Република.мк лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, кој меѓу другото говори и за законот за употреба на знамињата на етничките заедници со кои се овозможи нивна легална употреба, како и за поддршката на албанците во образованието. Тие што ги тепаа и затвараа поради поставено знаме, поради отворен универзитет, не се националисти, а тие што ги ослободија политичките затвореници со специјален закон за амнестија, кои донесоа закон за употреба на знамињата, кои отвараат без проблем универзитети на кои може да се учи на албански јазик и уште се борат тие да се поквалитетни, и тие што донесоа закон за употреба на јазиците, кои со ништо не го спречија во неговото спроведување, тие се националисти. А да не е можеби така затоа што секојдневно медиумите финансирани од Сорос им го говорат тоа на албанците, вели Груевски во мега интервјуто за Република.мк. Зошто не бевме националисти кога донесовме закон за администрација пред 2 години со прецизни одредби за првичната застапеност на етничките заедници во секоја институција на државната администрација, за припримањето на работа да се внимава на тоа и за тоа се изработи софтвер со прецизно направена формула, значи прецизно одредено со закон. Што не бев јас националист кога доцна во ноќта во август 2015 година, прв од сите политичари во земјата стигна во Шипковица, во Мала и во Голема Речица, кога требаше да им се помогне на луѓето, да се спасуваат преживеаните, да се трага по исчезнатите, да се помогне со се на настраданите куќи, да се донесе механизација од цела држава, да се вклучи војската, да се донесат огромни спасувачки тимови, кога по телефон ги разбудив сите директори и министри барајки веднаш да се вклучат во акцијата. Го правили тоа националист кој мрази некого или сака да му направи штета. Слично беше и лани во поплавите во Газибаба. Колку што помагавме кај македонците, толку помагавме и во албанските села и домакинства. Како што се борам за македонците кога се намака, така се борам и за албанците. Никогаш не сум ги двоел. Се друго е пропаганда, лажна и валкана политичка пропаганда на неспособни луѓе. Децидене Груевски во мега интервјуто за Република.мк.
Силен земјотрес со интензитет од 7,2 степени според Рихтеровата скала погоди синоќа областа кај островот Фиџи. Епицентарот се наоѓал на 284 километри југозападно од Сува. По земјотресот издадено е локално предупредување за опасност од цунами. За сега нема податоци за жртви или материјална штета. Блок вести од светот во продолжение. Продолжува акцијата на германските иселеници. Последните протести се направени во бегалски центар и стан во Берлин, каде полицијата се сомневаат дека живеат луѓе кои се поврзани со тонижанецот, кој изврши напад со камион на Божикен базар и при тоа уби 12 луѓе, соопшти федералното обвинителство. 24 годишниот Анис Амри прегази со камион десетици лица на 19 декември, а за нападот одговорноста ја презеде ИДИ. Иселениците ја претресле собата на 26 годишниот тунижанец кој го познавал Амри од крајот на 2015 година и бил во контакт со него кратко време пред нападот. И во наредните 3 месеци во Турција насила ќе биде во наредната состојба. Ваква одлука донесе турскиот парламент. Во наредната состојба во Турција е воведена по настаните од 15 јули минатата година. Состојбата и дозволува на турската влада да го заобиколи парламентот во донесувањето нови закони, како и да ги ограничи или суспендира правата и слободите, доколку процени дека е неопходно. Според најновите податоци, за време на истрагата уапсени се над 40.000 лица поради сомнение дека се поврзани со муслиманскиот проповедник Фетулах Гюлен, кого властите го обвинуваат дека стои зад обидот за пуч. Во ноќниот клуб Реина во Истанбул на новогодишната ноќ се случи напад при што загинаа 39 лица, а 69 се повредени. Времето во Македонија денеска променливо облачно со претежно слаб јужен ветер. Дневната температура се движи во интервал од 3 до 9 степени, а од утре е најавена поларна зима со многу ниски температури и до под минус 20 степени, особено во утрата. Деталите во графичкиот приказ што следува. Ова беше последната информација за овој дневник. За повеќе информации посетете нашата веб страна k1.mk. Останете со програмата на К1 телевизија. Пријатно!